Од денес асфалт почна да се става и кон заборавеното штипско село Суво Грло. Главната улица која што го спојува регионалниот пат со селото Суво Грло, во должина од околу 4 километра и со инвестиција од 3 милиони денари. Досега до Суво Грло се одеше преку кал до колена или воопшто не се одеше. Има сточари, јас работам со овоштарство и малце, а за ние многу попроблемот. И жива стока мора да секој ден да се види тука. Иначе патуваше се пола сат, 3 километри. Дури има временски услови, у непогоди дури си не може да патуваме по месец, два. Но овде се одгледуваат околу 5000 грла ситен добиток, главно овци. Крајот е идеален за развој на сточарство, земјоделство и пчеларство, но за некој да се одлучи на тоа, потребно е постоење на минимум патна и друг вид на инфраструктура. Во периодот што следи, освен до Суво Грло, асфалт ќе се поставува на повеќе локации во и околу Штип. Овие денови се очекува да почне асфалтирање во село Драгоево и во село Селце. Меѓутоа, во наредните денови, односно веќе во среда, четврток, се очекува да започне асфалтирањето и во населба Караорман, каде што инвестицијата е околу 3 милиона денари и ќе бидат опфатени сите оние улички каде што нема асфалт. Минатата недела се асфалтираа неколку улички во населбата Дузлачки рит, како и два приода до манастирот Света Недела.